Дневник во 20 часот, добро вечер. И во овој дневник во целост ви ги пренесуваме најновите збиднувања, настани информации од Вардарскиот регион, Македонија, светот и спортот. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Интензивно се гради гасоводната мрежа во Македонија. СДСМ со обвинување за немање генерален урбанистички план во Велес, општината реагира. Во Кавадарци вчера вечер беше одбележан денот на Црвениот крст на Македонија, 17 март. Во тека изградбата на магистралниот гасовод од Неготино преку Кавадарци и Прилеп до Битола во должина од 92 километри. Паралелно со ова, околу 60% е готова и изградбата на гасоводната мрежа од Штип кон Неготино, кој се очекува да биде готов до крајот на годината, а веќе завршен е гасоводот од Кумановско Клечовце до Штип. Мартина Митков ја имавме во дневникот во 16:30 да погледнеме дел од разговорот кој се случуваше таму. Значи 92 километри, Неготино, Кавадарци, односно Неготино, Кавадарци, Прилеп, Битола. Да. И попатно сите други сите општини и градови, да, големи населени места и така натаму. 92 километра. 37 милиони евра инвестицијата, така? За отприлика 2 години ќе е готово до Битола. Градежните работи, машинските работи ќе бидат готови и уште 2-3 месеци за припрема за пуштање ќе биде готово. Се распиша за секундарна мрежа за сите 3 региони. Сега е периодот на подигање на документација, така да очекуваме за неколку месеци да имаме конечно избор. Работиме заедно со мери во тој дел, како влада, министерствата соодветни. Имаше еден обид претходно, но поради кризата во Турција на еден од најсериозните инвеститори се откажа, но научивме многу во тој процес и сега направени се значителни подобрувања на документацијата и очекувам с големен интерес. Веќе има 5-6 компании кои што подигнаа документација, поставуваат прашања, така што и тој процес би требало да биде завршен, што е комплементарен на овој. Овој ќе ја донесе до градовите, а со тој проект ќе ја внесеме во домовите. Да. Поминувам низ доста голем терен, како што спомнавте, 214 километри нова градба. Тоа значи ќе имаме доста работа со експроприација. Ги завршиме сите проекти, се издаде одобренијата за градење. Сегде се почна со работа, фирмата добро работи и многу градежни работници ќе има потреба да работат на овој терен. И ме радува што и побрзо од временскиот рок што е предвиден по договор, гледам дека добро работат и тоа очекувам дека наместо 3 години сега ќе скратиме со 2 години и ќе имаме можности за дополнителни тендери, овие што ги најавивме, и многу други компании што ќе влезат да градат слични вакви проекти, бидејќи како ќе се прошируваат тендериве, ќе имаме у сите градови, ќе влеземе со нови градежни зафати, со гасификацијата и тоа е одлично за компаниите. Многу компании ќе почнат да градат и гледам дека и многу странски компании се заинтересирани да влезат исто така да учествуваат на тендери за гасификација, што е одлично. Граѓаните на Кавадарци секојдневно го изразуваат своето незадоволство од платформата изготвена во Тирана. И вчера вечер ја дадоа поддршката кон иницијативата за заедничка Македонија, марширајќи од црквата Света Петка низ централните улици се до градскиот плоштад. Кавадарчани повторно ја дадоа поддршката кон иницијативата за заедничка Македонија, марширајќи од црквата Света Петка низ централните улици се до градскиот плоштад. Пред присутните вчера вечер се обрати актерката Милица Гучевска, која во знак на револ читаше поезија посветена на татковината. Многу денови поминавме говорејќи, одејќи по плоштади, се бунтуваме и некој не слуша. Ама ние сепак сме упорни и ќе издржиме до крај. Нема да ја дадеме оваа наша татковина. Нема да ја дадеме оваа наша химна. Вечерва нема да држиме говори, се изморивме, а тие не слушаат. Вечерва ќе читаме проза, поезија од една наша сограѓанка, која што многу добро ја знаете, тоа е Гордана. Граѓаните на Кавадарци секојдневно го изразуваат своето незадоволство од платформата изготвена во Тирана. Актерката Гучевска нагласи дека протестите ќе продолжат и понатаму, со јасна порака дека никој не смее да се обидува да ја редефинира Македонија.
Поддржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија се цврст темел на унитарна Македонија. Овој марш е нашиот начин да покажеме на дел од домашните политичари дека туги платформи во сопствената држава не сакаме. Ова вчера вечер го изјави Славче Радевски. Од ден на ден се побројни сме. Имаме сила како да ни е прв ден на улица. Ова е нашиот начин да покажеме дека сме за унитарна Македонија. Ова вчера вечер пред поддржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија го изјави Славче Радевски. Се рушат рекорди Македонијо. Како никогаш сме собрани и сплотени за заедничка Македонија. Не сме за тиранска платформа. Не сме за промена на знамето, името и уставот. Не сме за промена на химната. Не сме за двојазичност. Сите ние сме под знамето на Македонија. Оваа граѓанска иницијатива е за унитарна Македонија. Оваа граѓанска иницијатива ги повикува сите кои сакаат да продолжиме мирен и заеднички живот, заедно да се сплотиме и сите заедно да ја градиме и унапредуваме Македонија. Овој марш е нашиот начин да покажеме на дел од домашните политичари дека туѓи платформи во сопствената држава не сакаме. Поддржувачите на граѓанската иницијатива се тврд орев или цврст темел на унитарна Македонија, велат организаторите. Овој народ, кој никому зло не сторил, пред илјадници години за свој символ го земал златно-жолтото сонце на црвена основа. Ова наше сонце и на знамето и на небото грее подеднакво и рамноправно за сите. Тие што малаат со камења по сонцето може слободно да се наречат будали. Оти сонцето нема да го погодат, ама каменот може да се врати и да ги тресне по глава. И ова не е метафора, туку чиста физика. А онаа унија кон која одиме и порачувам дека сите добри и корисни работи од нивното искуство ќе ги земеме и ќе ги спроведеме. Ама исто така им порачувам и тие да земат нешто од нас, што ќе биде добро и корисно за нивниот народ. А тоа е за почеток средно и високо образование на мајчин јазик за сите заедници кои не се мнозинство во Европската унија. Протестите продолжуваат се до повлекување на така наречената тиренска платформа. Организаторите велат дека во Македонија секојдневно мирно протестираат повеќе од 150.000 граѓани. Денеска во Кавадарци беше пуштен во употреба новиот центар за невладини организации. Станува збор за 4 простории со сала за состаноци целосно опремени за непречено функционирање на невладиниот сектор. Овој центар значи олеснување на комуникациите и приодот, како и рушење на предрасудите и стереотипите за ранливите категории на граѓани. Прилог на Мартина Митков. Комплетно е опремен и пуштен во употреба новиот центар за невладините организации. Веќе од понеделник просториите ќе бидат отворени за најуспешните и најактивните невладини од регионот. Станува збор за 4 простории со сала за состаноци, целосно опремени за непречено функционирање на невладиниот сектор. Сите тие ќе бидат наменети според определбите на непрофитните организации. Ова е сериозен чекор кон помош на НВО секторот, кој што во иднина ќе работи и ќе донесе дополнителни финансии за градот, изјави градоначалникот Александар Панов. Секоја невладена организација која што има потреба од користење на овие простории, од простор за сместување на нивните документи, како и простор за поголеми состаноци, да ги користи овие простории. Секако, трите простории ќе ги наменеме според области кои што ги имаме, нели имаме Сдружение на слепи, Сдружение на телесни инвалиди, би биле во една просторија, не би комбинирале да биде, не знам, Сдружението на слепи заедно со Сдружението на земјоделци или Сдружението на екологисти и така натаму. Ова е уште еден успешен проект на територијата на Вардарскиот плански регион. Идејата за поддршка на НВО секторот од овој регион значи рушење на бариерите на маргинализираните групи на граѓани, изјави раководителот на ВПР Марко Колев, кој потсети дека исто така преку Вардарски плански регион беа изградени и лифтови во општинските згради во Кавадарци и Велес. Се работеше во две фази. Идејата е постара некаде година и по.
првите финансиски средства за овој објект да изгледа вака како што ги добивме од Министерството за околна самоуправа. Тоа беа некаде повише од 4 милиони денари и вторите 800.000 денари кои беа кофинансирани од општините и од програмата за развој на Обединетите нации за опремување на овој простор. Ќе продолжиме не само со имплементација на проекти, но ќе се насочиме и кон поддршка на овие ранливи категории. Проектот освен преку Вардарски плански регион се реализира заедно со UNDP и Министерството за локална самоуправа. Регионалното поврзување на општините од овој регион е многу значаен фактор во сегментот на реализација на проекти. Би сакал да го потенцирам регионалниот карактер на овој центар, дека се однесува и на невладините организации од регионот, од Вардарскиот плански регион, дека исто може да користат опремата и канцелариите на овој регионален центар и би го потенцирал новиот модел на соработка, не само класично издавање на просториите, него тука че имаме представници од вработените од општинската администрација, каде што ќе имат улога да створат поголема синергија помеѓу невладиниот сектор и локалната самоуправа. Овој центар значи олеснување на комуникациите и приодот, како и рушење на предрасудите и стереотипите за ранливите категории на граѓани, велат од невладините организации. На овој начин се решаваат потребите и функциите наши околу нашите програмски определби, функцијата нивна, реализација, организација, функција. Се надеваме во иднина со, како што нагласи гордоначалникот, проширување, надградба на овој простор. Овој инфраструктурен проект за општина Кавадарци ќе значи остварување бенефит во повеќе сектори. Фирмата за земјоделска механизација Евростил во партнерство со германскиот бренд Клас денеска промовираат дел од својата палета на нова модерна механизација која го олеснува работењето на земјоделците, но и самото производство. Иако релативно нов бренд во Македонија, земјоделците велат дека имаат искуство со овие механизации, велат расходите се помали, а производството поголемо и нормално квалитетот. Поголема заштеда, полесна обработка, нова подобрена технологија која олеснува работата на земјоделецот се дел од карактеристиките кои ги имаат механизациите од германската марка Клас, која Евростил ги носи на македонскиот пазар. Иако со повисока цена, земјоделците велат дека со оваа механизација значително се олеснува работата, но и се зголемува производството. Па дефинитивно ќе помогне, бидејќи се нови машини, може се малку прескапи за нашиот стандард, но и тоа со тек на време ќе дојде и тоа. Ќе мора да се модернизираме и ние. Прво е добро што има да се понуди да видиме на наши пазари вакви машини, квалитетни, германски и сигурно со поквалитетни машини, поквалитетно земјоделие, поголеми приноси ќе имаме. Горди сме што преку овие механизации им помагаме на земјоделците. Тие имаат целосно нашата поддршка, од набавување на возилото па се до влегување во нива, но и целосно одржување на истите, вели Рајко Рајковски, собственик на Евростил. Заеднички ги запознаеме земјоделците со програмите кои што следат во иднина, со сервисирањето, одржувањата, набавките на овие скапи програми кои што се надевам за брзо време ќе влезат во ИПАРД програмите, затоа што се работи за комбајни, трактори, сило комбајни, која вредност му е од 100.000 евра и нагоре. Како компанија со долгогодишно искуство, целта ни е да бидеме застапени секаде и да им помогнеме на земјоделците, вели Инконе, представник на Клас. Токму затоа и го одбравме Евростил како наш партнер во Македонија, кој ни помага нашите возила да стигнат до секој земјоделец, бидејќи гледаме иднина во македонските земјоделци. Ние веруваме дека македонските земјоделци ќе бидат добро подготвени за тој момент. За тој конкурентен пазар, тие треба да имаат добра механизација и добра технологија. Мора да имаме добро подготвен кадар кој ќе биде способен да зголеми продуктивноста за Македонија. Освен главното седиште во Битола, Евростил има подружници и во Струмица, Струга, Прилеп, но и во останатите градови низ земјава, кои им помагаат на земјоделците полесно и побрзо да се информираат за механизацијата која нуди брендот Клас.
Општинската организација на СДСМ упатил обвинување до општина Велес и градоначалникот Славчо Чадиев дека општината нема генерален урбанистички план. Чадиев на пресконференција вели дека тоа не е точно, додавајќи дека СДСМ покажала елементарно непознавање на урбанизмот. Се уште нема генерален урбанистички план за општина Велеса, поради тоа нема нови улици, нема нови локации за изградба на објекти за граѓаните и бизнис секторот, иако ова беше едно од најголемите ветувања на локалната власт, обвини Весна Стојанова Богоевска од СДСМ. Генералниот урбанистички план требаше да ја прикаже пошироката визија за намена на градежното земјиште, приватно, но и во сопственост на државата. Планираната инфраструктура, како што се патната мрежа, комуналната инфраструктура, електриката, водоводот и канализацијата и слично, но и заштита на веќе постојното изградено културно наследство. Градоначалникот Славчо Чадиев истакна дека со оваа пресконференција СДСМ покажала елементарно непознавање за урбанизмот како област во целина. Не е точно дека Велес нема генерален урбанистички план. Велес има генерален урбанистички план, кој што морам да признам дека во одредени сегменти е нефункционален и токму затоа ми ја поднесовме иницијатива пред година дена за изработка на генералниот урбанистички план. Опфатот и границите на генералниот урбанистички план за новиот генерален урбанистички план се веќе дефинирани. Така да големината на новиот генерален урбанистички план и неговиот опфат и неговите граници се зголемени за повеќе од 400 хектара. Со новиот генерален урбанистички план, како што истакна Чадиев, Превалец станува дел од градот, а предвидено е и урбанистичко уредување на Дурутовец, како и делот до Башино села. Чадиев потенцираше дека генералниот урбанистички план не се носи секоја година, туку се менува на одреден период во зависност од потребите. Во Кавадарци вчера вечер беше одбележан Денот на Црвениот крст на Македонија 17 март. Признанија и пригодни подароци им беа доделени на 40 на крводарители кои што во минатата календарска година дарувале крв 4 пати, а беа наградени и крводарители кои својата животна течност ја дарувале 50 и 75 пати. Општинската организација на Црвен крст Кавадарци е меѓу 10 најдобри организации во Македонија, нагласи председателот Димитар Каракулев на вчерашното одбележување по повод денешниот ден на Црвениот крст на Македонија 17 март. Признанија и пригодни подароци им беа доделени на најуспешните крводарители од овој град. Вечерва овде има вкупно наградени околу 60 крводарители, од кои што 40 се крводарители кои што дарувале во една календарска година крв 4 пати. Значи сите тие ќе добијат пригодни поклони од градоначалникот и советот на општина Кавадарци и 5 останати крводарители ќе добијат рачни часовници. Тоа се тројца крводарители кои што дарувале крв по 50 пати, значи јубилејно 50 пат во 2016 година и двајца 75 пати. Според годишниот план за работа, планирано беше да се реализираат 1180 крвни единици, а бројката е надфрлена за 536, односно вкупно биле собрани 1716 крвни единици за 2016 година. Планираното од областа на крводарителството е остварено со 144%. Денот на Црвениот крст на сите крводарители им го честиташе и председателката на Советот на општина Кавадарци Горица Пеливанова Вилхелм. Секако да посакам уште многу години така успешно да прославуваме и Кавадарци да биде еден од градовите кои што, како што слушнавме, е меѓу најдобрите градови. Поедно сакам да им честитам на сите кои што ќе добијат награда оваа вечер, како и на компанијата кои што ги организираат овие крводарителски акции, се со една цел да помогнеме на некој живот. На свечената седница беа наградени 40 на крводарители, кои што во минатата календарска година дарувале крв 4 пати, а беа наградени и крводарители кои својата животна течност ја дарувале 50 и 75 пати.
СДСМ денеска поднесе иницијатива во Собранието на Република Македонија за продолжување на конститутивната седница, подкрепена со подписите од 67 пратеници. Очекуваме Трајко Велјановски веднаш да свика продолжение на конститутивната седница и конечно оваа клучна институција како представнички орган на граѓаните на Република Македонија да почне да функционира, што е во интерес на државата, рече меѓу другото Оливер Спасовски, пратеник и генерален секретар на партијата на пресконференцијата на во Собранието по поднесувањето на иницијативата. Следуваат останатите вести од Македонија. Агенцијата за катастар на Република Македонија започна со воспоставување нов адресен регистар за целата територија на Република Македонија. При тоа со компанијата ГИС Дата Скопје подпиша договор за пилот проект, припрема на податоци и развој на апликации за теренско прибирање на адресни податоци за 4 општини во државава. Во моментов во примена се недоволно прецизни законски и подзаконски одредби, недоволно прецизни стандарди за испишување на називите на улиците и дека отсуствуваат стандарди за нумерирање на поедини типови на објекти, истакна директорот на агенцијата Славче Трпевски. Адресниот регистар ќе содржи просторни податоци за улиците и куќните броеви и ќе биде поврзан со регистарот на просторни единици. На тој начин, сите заинтересирани субјекти, сите информации поврзани со адресите ќе имаат можност по електронски пат и на брз и ефикасен начин да ги добијат од Агенцијата за катастар на недвижности, истакна Трпевски. Од климатските промени, пролетните и житните култури ќе бидат најзагрозени во земјава. Како излез за справување со последиците од климатските промени, експертите препорачуваат штедење на водните резерви, кои за 40 години може да бидат помали за 50%. Исто така советуваат промена на сортите, а потоа и одгледување на целосно нови култури на нивите. Да се одгледуваат автохтоните сорти како најадаптирани, кои со селекција може да развијат нови особини, отпорни на влијанието од промената на времето, за да се ублажат последиците од климатските промени, како и одржување на земјоделството во кондиција. Потребна е поголема конкурентност, квалитет и безбедност на храната, штедење на ресурсите, како и подобрување на условите во селските средини, сметаат експертите. Во централниот дел на Македонија, односно регионите по течението на реката Вардар, најмногу ќе се почувствуваат негативните последици кај земјоделците од намалувањето на врнежите и недостигот на вода. Руски хакери со месеци, а можеби и со години го пробивале имејл сервисот Yahoo и така успевале да дојдат до лозинките на 500 милиони корисници, тврдат извори од американските безбедносни служби. Меѓу жртвите најмногу има представници од властите на Русија и САД и новинари. Можно е хакерите да го користеле пристапот до туѓите имејл адреси и заради финансиска корист, велат стручњаците. Овој напад се смета за втор најголем хакерски напад во историјата на интернетот. Во продолжение вести од светот. Државната изборна комисија на Србија потврди 11 кандидати за претседателските избори закажани за 2 април. Кандидатите за претседателските избори во Србија се Александар Вујич, кој е кандидат на владеачката Српска народна партија, Саша Јанковиќ како кандидат на За Србија без страв, лидерот на Српската радикална партија Воислав Шешеј, кандидат на група граѓани Мораме подобро Вук Јеремиќ, представникот на движењето Двери Бошко Обрадовиќ, претседателот на движењето Доста беше Саша Радуловиќ и кандидатот на Демократската партија на Србија Александар Поповиќ. Во изборната трка влегуваат и претседателот на општината Чајетина Милан Стаменковиќ, кандидатот на Народно-слободарско движење Мирослав Паровиќ, претседателот на Лигата на социјалдемократи на Војводина Ненад Чанак, како и кандидатот на група граѓани Бели Самојако Лука Максимовиќ, кој е познат како Љубиша Прелетановиќ Бели. Претседателските избори за наследникот на српскиот претседател Томислав Николиќ се распишани за на 2 април. Ако во првиот круг никој не освои мнозинство, тогаш вториот круг на изборите ќе се одржи на 16 април.
Нема ниту еден доказ што наведува на тоа дека телефонските разговори на Доналд Трамп во Трамп Тауер во Њујорк за време на предизборната кампања биле прислушкувани. Ова е дел од извештајот на водечките конгресмени од Републиканската и Демократската партија во Комисијата за разузнавање на Сенатот на Соединетите Американски држави. Наспроти ова, председателот Трамп и понатаму тврди дека владата на неговиот претходник Барак Обама ги прислушкувала неговите телефонски разговори за време на предизборната кампања за претседателските избори на САД во 2016 година, соопшти Белата куќа. Шон Спајсер, потпрел на Белата куќа на брифинг со новинарите, застанал во одбрана на председателот Трамп, повикувајќи се на информации во медиумите, во кои се зборува за тоа дека разузнавачките агенции собираат податоци за можни контакти за време на кампањата помеѓу соработници на председателот и Русија. И покрај реакциите на бројните групи за заштита на човековите права, унгарскиот претседател Јанош Адер го потпиша законот со кој се овозможува сите баратели на азил, вклучувајќи ги и малолетниците постари од 14 години, да се задржуваат во притвор на граничните контейнерски кампови. Според властите, целта е мигрантите да се држат надвор од земјата. Во 2015 година властите дадоа наредба за поставување на ограда долж граничните линии со Србија и Хрватска. Денес имавме сончево време со мала до умерена локална облачност, проследено со умерен ветер, а дожд по Вардарието и во источните делови повремено засилен ветер од северен правец. Дневната температура се движи во интервал од 10 до 19 степени. Во продолжение деталите за Вардарскиот регион. Овде го завршуваме дневникот. Јас ви благодарам за вниманието. Од мене пријатно.